Возачите да возат одморени и да бидат внимателни при високи температури, апелира Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата во рамките на летната кампања за безбедно лето 2022. Советуваат да се прават почести паузи, за време на паузите да се излезе од возилото, внимателни да се биде со високите температури, да се раздвижуваат, напијат освежителни пијалоци, ако се чувствува пак уморни, да застанат и било кое време од денот да оспијат одреден временски период, за да можат потоа безбедно да го продолжат патувањето, советува Републичкиот совет за безбедност. Во препораките наведуваат и возачите да бидат информирани за временската прогноза, особено внимателни кога температурите се над 30 Целзиусов степен. Бидете особено внимателни доколку возите за време на викенд, кога е зголемена густината на сообраќајот, како и кога возите ноќе, кога е намалена видливоста на патиштата, апелира Републичкиот совет. Ако се патува пак на подолги релации и се преминуваат граничните премини, Републичкиот совет советува без оглед на тоа колку време се чекало да не се зголемува брзината над препорачаната, да се вози одморено и да се прават соодветни паузи, се со цел да се стигне безбедно на посакуваната дестинација, укажува Републичкиот совет во препораките за возењето во летниот период. Ги наведува и стандардните препораки за почитување на правилата и прописите во сообраќајот, да не се употребува мобилниот телефон за време на возењето, брзината на движењето да биде пропишана, да не се пристигнува непрописно други учесници во сообраќајот и да се користи сигурносен појас.